Со средства од ИПА фондовите за прекугранична соработка ќе се реконструира Музеот на албанската азбука во Битола. Наредниот период планирано е објектот да се реконструира во надворешниот дел, фасадата, но и внатрешноста на објектот. Проектот е готов од минатата година и во прашање е време кога ќе почне обновата на музеот. Минатата година се обработи еден проект со сите фази, архитектура, водовод, одвод, електрика и така натаму. Помина во ревизија во Националниот конзерваторски центар, исто така и се зеде и одобрението од Управа за заштита на културното наследство. Цела документација ја предадовме на ИПА фондовите, меѓугранична соработка со Република Грција, во кој што сме четири партнери, Музеот албанската азбука од Битола, едно здружение невладино од Скопје, исто така е општината на Волви од страна на грчката страна и Олимпискиот музеј во Солун. Со овој проект Музеот на албанската азбука во Битола доби повеќе 200.000 евра за внатрешна и надворешна реконструкција. Целиот проект кошта близу милион евра, каде што над 200.000 евра му следува на Музеот на албанската азбука. Е предвидено целосна реконструкција како на фасадата од надворешниот дел, така и од внатрешниот дел и екстериерно и ентериерно уредување на музеот. Музеот на албанското писмо во Битола располага со повеќе постановки и историски документи, артефакти кои се од големо значење за историјата на Албанците. Пред неколку дена овој музеј, прославувајќи 109 години од албанската азбука, беше домакин на многу делегати, амбасадори и туристи, но и на албанскиот претседател Илир Мета.